Денеска сме во посета во јавноздравствените установи тука во Битола. Од пред некое време целосно е во функција ставен комплетно реновираниот дел за итна помош во рамки на здравствениот дом. Многу се подобрени условите за работа на докторите, поставени се и нови стандарди, многу поблиску до европските, со соби за едукација, со работни простории, прием на итни случаи, секако работни простории за медицинските сестри и средниот персонал. Целосно е сервисиран возниот парк, сите возила се во функција и се покриваат потребите не само на Битола, туку и на целиот регион околу Битола, руралните и оддалечените места. Мора да потенцирам дека освен реновирањето на инфраструктурата, од пред неколку месеци во рамки на овој здравствен дом функционира систем во кој што матичните лекари се вклучени во дежурствата. Така да во ден сабота, во текот на неделата, а ние сега ќе разговараме и за недела, кој што е многу често проблем како неработен ден, да се матичните лекари вклучат во рамки на службата за итна помош во здравствениот дом во Битола и на тој начин значајно да се олесни пристапот на жителите од цел овој регион до здравствена услуга. Тоа што го решаваме исто така во моментов и искрено се надевам дека во следните неколку недели ќе биде во функција е мобилната аптека, која што на пациентите кои што се тешко подвижни или кои што се со хронични болести или кои што живеат во оддалечените места, во селата, руралните оддалечени места околу Битола, каде што веќе функционираат патронажните сервиси, се извинувам, ќе биде овој достапна и мобилната аптека, што значи дека на сите пациенти на кои што им е потребна соодветна терапија, наместо да доаѓаат до дежурните аптеки или во работните денови во аптеките во Битола, лековите ќе им бидат доставувани дома. Благодарам.